секакви се шпекулациите во јавноста, протест во мај месец ќе има, невиден досега во Република Македонија. А датумот ќе го определиме заедно со граѓаните надвор од строго вратите на политиката. Повелете. Да, денеска се појавија во медиумите информации дека наводно вие како лидер на партијата сте дале снимки до сите владици и исто така и до поранешниот декан на факултетот Борче Давитковски. Дали е тоа точно и ваш коментар за овие пишувања? Не е точно тоа. Немаме дадено снимки за кон луѓето кои што ги посочивте во вашето прашање. Други прашања, повелете? Повелете. Дали можеби знаете за кој станува збор во снимкиве? Не ве слушам. Третиот разговор кој што го слушнавте потврдува криење на опремата која што поседува МВР. Разговорот е воден 30 април 2012, пред вечерието, пред апсењето на осумничените за Мостров. Тоа ќе биде дел од доказите кои што ќе бидат споделени во јавноста. Тие сензитивни материјали, сензитивноста ја предизвикуваат заради тоа што темата која што ја најавуваат е сензитивна, очекувана од граѓаните. Овде е случајот со Смилковско езеро, ако тоа прашувате. Овде е Никола Младенов, што тоа се случило, вистината за таа работа. Овде е Мартин Нешковски, што тоа се случило на тој 6 јуни 2011 година, сабајлето рано, после победата на ВМРО-ДПМНЕ. Овде е името и да не ви кажувам се. Молам? Да, да. Вистината ќе ја споделиме до граѓаните и ќе се случат протести. До крај.